Агендата на министерот Коцијас сѐ уште не е дефинирана. Таа е важна средба која што ќе ги продлабочи односите помеѓу двете држави дополнително. Ние сме заинтересирани како влада да ги затвориме сите отворени прашања кои што ги имаме со соседите. Македонија се наоѓа во еден историски момент за исчекорување кон евроинтеграциите и сметаме дека секој треба да даде придонес овој моментум на позитивна клима во државата, во регионот, во Брисел, меѓутоа и помеѓу земите членки на Европската Унија, да го искористиме и да го зграбиме како шанса и да одиме напред. Мислам дека мерките за градење на доверба помеѓу двете држави треба да се зголемат и да се ојакнат. Секретаријатот веќе има формирано работна група со цел да се даде повеќе боја на овие мерки на доверба, со цел дополнителни мостови на комуникација помеѓу двете држави, со цел да се елиминираат што повеќе предрасудите кои што ги имаме, да се тргнат емоциите и рационално да пристапиме кон решавањето на прашањето. Значи, ние сме во позитивно исчекување на средбата на министерот, агендата дополнително ќе се утврди. Македонија се наоѓа во историски момент на позитивна клима и внатре и во регионот. Историски момент за кој што имаме историска одговорност како политичари да ја зграбиме како шанса за да направиме исчекор на евроинтеграциите. Не смееме да си дозволиме и ќе биде историска грешка на било кој ако си дозволи во овој период да отвара нови прашања со соседите. Ние работиме интензивно да ги затвориме прашањата со соседите. Направивме храбар чекор на затварање и потпишување на договорот со Бугарија. Разговараме за мерки на доверба со Република Грција. Најмалку што треба е отварање на нови прашања. Затоа не треба ова прашање да го ставаме во дневно политички контекст. Бидејќи прашањето беше во однос на тоа кога и зошто. Значи, ова не е прашање на пропукување помеѓу власта и опозицијата. Ова е прашање на државна стратегија за решавање на отворените прашања со соседите. Сѐ уште е нејасна ситуацијата по однос на причините, да ги сочекаме целосните информации, да не избрзуваме со заклучоци и декларации и изјави кои што можат дополнително да ги влошат односите. Ние ги охрабруваме изјавите од Србија за нормализирање на односите, истите позитивни сигнали ги даваме од тука, од владата, од Министерството за надворешни работи, од сите нас. Не сакаме дополнителни отворени прашања, сакаме да имаме коректен однос кон сите соседи, да ги затвориме прашањата. Сега не е време за отварање на нови.